Господи, возвах Тебе, услыши меня, услыши меня, Господи, возвах Тебе, услыши меня. Уште како дете сум се воодушевувал од убавото, смирено и таинствено пеење во Струшката црква Свети Ѓорѓија. Во времето на војната, во времето на стравотиите, ужасите, плачот на мајките и децата и безумието, она спротивното, љубовта, сигурноста, радоста и целосната хармонија помеѓу умот и емоциите, можев да го најдам во таа црква, во тоа пеење, во Струшката црква, и ете, можеби тоа е коренот на љубовта, мојата љубов кон истражувањето на македонското црковно пеење. Македонското црковно пеење постои. Постои во ракописите македонски сочувани, почнувајќи од 10 век, па се до денес, и постои, се разбира, делумно во современата црковно-музичка практика. Ракописите музички се македонски напишани со нотации, делумно со нотации кои денес се одгонетливи, кои припаѓаат во она сфера на византиската невматска нотација. Доста византолози работеле на тој проблем и делумно се одгонетливи. Меѓутоа и во таа сфера има нотации кои денес важат за неодгонетливи. Меѓутоа, интересно е да споменам тука што во македонските ракописи постои и таква нотација која не ја сречаваме во ниједна култура, ниту во западната, ниту во источната. И тие се специфични музички нотации за Македонија, односно за создадени за македонските прилики. Например, да ја спомнам големата школа на Свети Климент, нели? Многобројните ученици, тие не можеле да употребуваат една византиска нотација која што ја многу тешко за совладување. Значи морало да се пронајде некој облик на нотација посимплифициран, достапен на големиот број ученици во Свето Климентовата школа. И ден денеска од нашите соседи ми е лансирана тезата дека македонско црковно пеење не постои. Значи тоа е или бугарско, или српско, или грчко, и така натака. Тоа беше мојата главна задача да докажам дека вистина нашето пеење постои, меѓутоа со аргументи, со докази. Тука се многобројните ракописи македонски, нели, невматски,
со нивно дешифрирање, со нивна изведба, да се докаже не само за да се докаже, него да се спаси една област од културата која сметам дека во ризницата на светската култура значи нешто. Кога станува збор за сочуваните македонски музички творења, од мојата досегашна работа можам да кажам дека најстаро сочувано песнопение е стихирата Страданија спасителни од Свети Климент Охридски, напишано кон крајот на 9 век, од самиот Свети Климент Охридски. Имено во ова песнопение се зборува за страдањата што Свети Климент Охридски ги трпел од еретиците троезичници, имено само заради тоа што верата ја проповедувал на словенски јазик. Песнопението не го најдов во ракописи од времето на Свети Климент, меѓутоа од несно подошни си ракописи, како што се во Загребскиот македонски триот, кој се наоѓа на лист 106 верзо, на лист 109 и на лист 116 верзо. И дешифрирано на наши ноти како изгледа тоа песнопение. Благослови душе моја Господа, Господи Боже мой, возвеличился еси дело, еси дело. И покрај многобројните разграбувања и уништувања на ракописниот фонд во Македонија, во Охрид е сочувано збирка на музички ракописи од 14 на број, кои датираат од 11 до 14 век. Тие се напишани со така наречената византиска нотација и во нив се содржани палеовизантиската, медијавизантиската и кукузеловата нотација, а постојат и ракописи со така наречените екфонетски знаци или екфонетска нотација. Таа е всушност и најстара. Ево имаме овде една страница од така нареченото челничко евангелие, каде е застапен видот на типот на екфонетски знаци. Во овој ракопис тие се стречават над текстот, ево горе видите, тоа се обично со црвена боја. Се стречават во самиот текст, ево например ова телија, тоа е точка, нели, пауза, завршеток на мучка мисла, или се сречават испод текстот, као например катисти, нели, ево катисти, испод текстот. Така да, практично, меѓутоа, треба да кажам дека сепак и овој тип на нотација не е така прецизно дефиниран и во мојата докторска дисертација јас направив обид да дадам прилог кон дефинирањето на ова нотација и врз база се разбира на овие сочувани ракописи во Охридската збирка, 5 на број, броевите 3, 4, 5, 7 и 11. Видите, јас прво направив неколку табели, нели? Табели
со прозодиските знаци, па ги компарирав со екфонетските знаци содржани во Охридските збирки. Потоа, табела, потоа се обидов да ги земам во сите ракописи почетниот еден почетен текст, например Токеро е кино, и да видиме како се поставени тие екфонетски знаци. Ево сите, али ги компарирав и со други ракописи од други места екфонетски. Ево, јас се обидов да го тоа сето дешифрирам. И ево еден по-широк текст од Охридскиот ракопис број 3, 70, го дешифрирав во ова дело. Се разбира, јас продолжив со таква една анализа на овие ракописи и зборував, нели, за самата структура на мелодиите, во структура на мелодиите и други аспекти од овој тип на ракописи со овој тип на нотација. Еден тип на нотација, така наречена палеовизантиска, кој има неколку фази и во својот развој, сега би рекле до некаде одгонетлива, благодарение на работата на еминентниот познавач на ова проблематика Константин Флорос. Он е германски научник од грчко потекло. Имено при работата врз овие знаци, одгонетнувањето на оваа нотација, Константин Флорос се послужил со еден ракопис од Охрид, кој денес се чува во Охрид, стихирарот број 5339 од 12 век. Или крајот на 11 или почетокот на 12 век. Јас, имајќи го предвид сите истражувања и на Константин Флорос и на другите пред него, сакав да дадам извесен придонес во својата докторска дисертација во одгонетнувањето на овој тип на нотација, така да го поврзав тоа со така наречените фита комбинации кои се сречаваат во типовите на нотации македонски кои се карактеристични за Македонија. И јас ги извоив тие фита комбинации во уште тогаш во мојата дисертација како основа за понатамошно истражување од ова познатото да одам кон непознатото. Ево една страница од страница број 408 од овај познат ракопис. Иначе можам да кажам за гледачите дека овој ракопис е пишуван на пергамент и е пишуван, украсуван со злато. Многу интересна орнаментика има внатре и како таков е познат уште од 19 век во науката и значи за еден од најпознатите ракописи во светот од овој тип на нотација. Во Охридската збирка на музички ракописи постојат 7 ракописи од така наречениот тип на медио-византиска нотација. Интересно е тоа што ова нотација е одгонетната, се смета за одгонетната, и дешифрацијата е многу посигурна од претходните нотации. Од така наречената Кукузелова нотација во Охридската збирка постои еден ракопис, број 58-52. Интересно е што во овој ракопис потекнува од 14 век. Интересно е што во овој ракопис има означени, мислам, авторизирани творенија од Свети Јован Кукузел. Тоа значи дека врската со Македонија на Јован Кукузел уште од тогаш е голема. Инаку да подсетам дека Свети Јован Кукузел е по потекло македонец, македонски словен,
и кој се школувал во Цариград и починал својот живот го завршил во Света Гора. Ево го Свети Јован Кукузел насликан од своите колеги во еден ракопис од Лавра. Во 19. век, во периодот на романтизмот и појавата на националните школи, знаеме дека тогаш се афирмираат до тогаш неафирмираните народи на културен план, како што биле скандинавските земји, Шпанија и словенските земји. И во Македонија се појавува стремежот за реставрирање на старото македонско црковно пење кое потекнува од Климентовата школа. Со таа идеја се носел и преродбеникот Јован Хармосин Охридски. Тој во својата Паскалија, печатена во Цариград во печатницата Македонија во 1869 година, јасно ја искажува ова определба кога вели: во Вланга десниот певец на црквата во Хаској ни понуди да го напишам достојно ест на истиот глас, односно он мисли на петтиот глас, на кој се слуша таму ваму се слушаат местните напеви на Горна Македонија, саканата наша татковина. Овде јасно е искажана ова преродбенска идеја. Јас имено станува збор за ова песнопение на страна 313 и јас ја дешифрирав тоа песнопение и можам да ви кажам дека бев многу трогнат кога тоа исто песнопение протоџаконот Александар Сандовски го испеа во Света Пречиста во Кичево, каде што тој како монах го напишал тоа песнопение во истата таа црква. Можам да кажам дека вистински во ова песнопение се слушаат, односно продираат нашите напеви, нели, локални, и поради тоа јас ова песнопение го зедов за основа во македонскиот осмогласник за петтиот глас, како образец, нели, за петтиот глас. Другите творци музички од преродбенскиот период би ги споменал и како на пример Наум Миладин, многу познат со својот прв музички учебник по нотно пење, создаден во 1843 година по ова реформирано византиско пење. Ево една страница од тој учебник. Иначе Наум Миладин формирал и своја школа во Охрид за музичко описменување на певците црковни, и имено за таа школа го наменил овај учебник.
Интересно би било да го споменам песнопението на Господи возвах од Дионис Поповски. Тоа, видите, на почетокот е пишувано со словенски, на словенски текст, со словенски букви. Меѓутоа, од овде веќе почнува, словенскиот текст продолжува, али буквите се грчки. Тоа кажува како тешко одел преминот во Македонија, преминот од грчки кон словенски текст. Ево го тоа исто песнопение, јас го дешифрирав и соодветно аранжирав за современ хорски состав, вокален состав. Овде би морал да го споменам и Калистрат Зографски, тој е стружанец, исто така, кој световното име му било Крстан Санџаковски. Али тој преведувал текстови од 4 јазици и автор е на монументалното дело Источно црковно пеење, кој е издадено во 3 тома во Света Гора. Човек, благодарение на него, ние денес многу полесно ги дешифрираме творенијата на Јован Кукузел, бидејќи тој прво ги дешифрирал од сложената Кукузелова нотација на Хризантова нотација, така да ние сега многу полесно можеме да ги и посигурно дешифрираме делата благодарение на Калистрат Зографски. Он имал прекрасен глас, многу образована личност, ерудита голем. И јас можам да ви кажам дека имам доста творенија негови дешифрирано и денеска се тие пеат. Треба да го споменам и битолчанецот Василий Младенов, кој напишал песмата Со свјати ми упокој. И ево е таа дешифрирана песна, нели? Денеска многу често се пее, и јас мислам со известни варијанти и се пее и во современата црковно-музичка практика, јас знаат свештениците и певците. Господи, возвах Тебе, услыши мя, Господи. Господи, возвах Тебе, услыши мя. Јас ја имав таа привилегија и среќен сум што можев да бидам повеќе време со професор Голабовски, колку што можев да помогнам нешто, а уште повеќе да научам од него. И ете, среќна околност е тоа што отприлика ова до сега што е реконструирано веќе и благодарите на професорот и знам да го пеам. Убавината на нашето македонско старо македонско црковно пеење е таква да во споредба со другите нешто е наше на вистина, дали би поднебието или пак сме надарени малку повеќе со глас и уште кој ќе се пее по црквите, по манастирите, тога и се осеќа таа убавина на старото македонско црковно пеење. Господи, возвах Тебе, услыши
da ispravića molitva moja, jako kadilo pre tobою. Na brgu imame radost golema da izleze od pečat makedonski od osmoglasnik po crkovno makedonsko pejenje. Sekoj narod v ovakvi epohi na samosvest, na budenje, na renesanse gibara svojite dlabojki korenja. Gibara temeljite na svoje to minato. Naše to crkovno pejenje, za žal, veke je na izumiranje vo životu to našata crkva. Starite naši crkovni pejači, psalti, već je odavna se proredeni uše redko koji od njih peje. No, sme imale golema sreća, što jedan golem vljubenik vo crkovno to tvoreštvo muzičko, doktor Sotir Galabovski, profesor na našata muzička akademija, već je reći si 2 deceniji je okupiran vo svoje to tvoreštvo, so iznaoganje na karakteristikite na našata crkovna muzika. To je sušnost vo ova pole na tvoreštvo, sličan na arhitekt koji vrzosnova na temeljite pronajdeni, iskopani, vrzosnova na rakopisi muzički so stari noti, uspeva da rekonstruira staro crkovno makedonsko pejenje. I vo njegovio zbornik, vo osmoglasnikot, imame možnost odnovo da ni prozvuči naša ta prekrasna crkovna muzika od dalečno to minato i od poblisko to osobeno od 19. i početak od novoj vek do danes. Nije kako crkva, makedonska pravoslavna crkva, naslednička na drevnata Ohridska arhijepiskopija. Sme presrekni što go doživuvame ova. Ovo je ušte jedna afirmacija poveke za ona što go sakame sitenija. Naša ta narodna i crkovna samostojnost. Jedna crkva bez svoje pejenje ne je autentična crkva. I ne znam kako nije će go nagradime ovaj naš tvorec, no Gospod i Sveti Klimen sigurno će mu dadat golemi darbini, golema nagrada za ovo njegovo delo. Po prevodot na Biblijata, na Svetoto pismo, na razbirljiv, sovremen, literaturen makedonski jazik, ovo je neosporno vtoro po značenje delo, zašto nema da ostane ovo što go napravil profesor Gulabovski samo na stranici, te na njegovio zbornik, na njegovio osmoglasnik od crkovno pejenje, tuku uveren su vo najskora idnina to pejenje ke se proučuva i izučuva i vo naša ta bogoslovija i na naši od bogoslovski fakultet. Veruvam deka ovaj neumoren tvorec doktor Sotir Gulabovski će продолжи po natamu со своето творештво после осмогласното пеење, самогласните стихири, ги даде и тропарските, и стиховните, и славословните мелодии,
i ќе се задржи на она така наречено страно црковно пеење, на причастните, на херовимските песни, на достоината и на други специфични црковни песни. Ми останува само на крајот да му благодарам на професорот Голабовски од своје име и од името на Македонската православна црква, од името на македонското свештенство, од името на православните македонски богослови и теолози, од името на целиот православен македонски народ за неговиот неуморен труд и за големото дело што го твори. Господ да му даде здрави и живот, да продолжи и понатаму и да ја заврши својата програма што е замислил веќе пред многу години и работи неуморно на неа. Амин, Господ да го благослови. Господи, возвах те, услыши мя, услыши мя, Господи, Господи, возвах Тебе, услыши мя, во ми гласу моления моего, негда возвати ми к Тебе, услыши мя, Господи, да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воззеяние руку моею, жертва вечеря.